Амбасадорот на Република Чешка во Македонија Мирослав Рамеш денеска ја предаде во употреба првата електронска библиотека која е сместена во основното училиште Единство во Гостивар. Библиотеката е донација на Амбасадата на Чешка во рамките на програмата за корпорација за развој. Ова е дел од проектот Прочита ја иднината на Европскиот центар за развој и толеранција во општина Гостивар. Договоривме се да будеме радити на проекте. Се договоривме да работиме на проект во кој Чешката република ќе помогне со пари за оваа библиотека. Со Гостивар имаме добра соработка од 2011 година, кога го реконструиравме училиштето во Вруток, а потоа и во училиштето Мустафа Кемал, а сега и со е библиотека. Драго ми е што со вакви проекти им помагаме на децата. Ова се мали, многу вредни проекти за децата и затоа ги поддржуваме. Пристапот до учебниците, лектирните и други изданија ќе биде по електронски пат. Градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта и директорот на Основното училиште Единство изразија благодарност до Чешката амбасада, потенцирајќи ја потребата од ваква библиотека. Првата електронска библиотека е на национален ниво, е прва во Македонија по училиштата. Ова донација што го донират е Чешката амбасада. Ние сме многу захвални на амбасадорот и на чешкиот народ што има делено нивните средства да донират во нашиот град. И ова е мала донација, или има голем вредност. И ова библиотека ќе го користат нашите деца, нашите учители што работат и ќе стекнат многу знање, од тоа знање ќе издигнат својата култура и цивилизација, ќе дават допринос во иднина нашите деца во нашиот град. Ние имаме тотално нова библиотека или реконструирана тотално, што значи дека најважниот дел на оваа библиотека е електронскиот дел, значи имаме електронска библиотека која е единствена во нашата држава, што значи дека учениците па и наставниците ќе имаат пристап до информации и до литературата која е предвидена или возможена од Министерството за образование да си ја користат од секое место. Ова е прва електронска библиотека во една образовна институција во Република Македонија. Вредноста на инвестицијата е 20.000 евра. Просторот е целосно реконструиран, заменете се прозорците, вратата, подот, поставено е ново осветлување, нови рафтови, маси и клупи.